Во рамки на средбите кои што високи функционери на ВМРО-ДПМНЕ ги остваруваат со различни целни групи, со цел да ја концепираат програмата за претстојните парламентарни избори, тим на партијата, предводен од Кирил Миновски, оствари средба со претставници на Стопанската комора на Македонија. На средбата беа разменети идеи кои ќе имаат свое место во новата изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ. Се работи навистина за една сеопфатна програма во која што сакаме да ги вклучиме сите релевантни чинители, пред се од приватниот сектор, да ги слушнеме нивните идеи. Тоа е практика која што и претходно е применувана при изготвувањето на претходните програми на ВМРО-ДПМНЕ, кои што стануваа подоцна и владини програми. Истата практика ја следиме и во овој случај и понатаму ќе продолжиме со интензивната комуникација со сите релевантни чинители. Претседателот на Комората Бранко Азески подвлече дека имало конструктивна средба и размена на мислења. Ние излегуваме со една платформа која почива на три столба. Првиот столб е, ќе се залагаме во наредниот период да се склучи договор меѓу јавниот и приватниот сектор. Вториот столб е, бараме да се конечно направи една долгорочна стратегија за економски развој, која што точно ќе прецизира дали ние ќе прифатиме развој од 2 до 3% кој што гарантира статус кво ситуација или ќе одиме со некои повисоки стапки на раст кои што гарантираат развој. И третата работа е, сакаме да го отвориме конечно и прашањето за еден моќен коморски систем кој што би кореспондирал со такви две стратешки мерки за државата во наредниот период. Сакаат бизнисот да остане во фокусот на интересите, практика која била следена изминативе години, исто така да продолжат и капиталните инвестиции и нивно целосно искористување.